Министерот за економија Крешник Бектеши по денешната посета на млин во Тетовски Порој истакна дека има повеќе од доволна количина на брашно во државата. Млиновите имаат задоволителна количина на залихи за да ги покријат потребите на домашниот пазар. Тој рече дека нема никаков простор да се создава паника кај граѓаните за непотребно купување на брашно, имајќи предвид дека сите количини на брашно кои се потребни на државата ги има. Во Северна Македонија нема никаков простор да се создава паника во делот на купување непотребно, имајќи во предвид дека сите количини кои се потребни за нашата потрошувачка домашна веќе ги имаме во територијата на Северна Македонија, а дополнително на тоа согласно податоците и информациите кои ни ги даваат собствениците, раководствата на овие компании, Северна Македонија има простор и за извоз на брашно и други производи кои се главном во листата на тие што имат забрана за извоз. Со Република Србија сме во постојан контакт, каде што разговараме за дополнителни количини кои треба да се увезуваат во нашата држава, посебно во делот на пченицата и други земјоделски производи, но тоа не значи дека ние не ги покриваме нашите домашни потреби, ние целосно ги покриваме, а нашите компании, имајте во предвид дека одредени држави во регионот немаат своји капацитети, во континуитет биле извозници на овие производи и во моментот кога ќе се стабилизира домашниот пазар, имајте во предвид дека согласно податоците веќе и стабилизиран, да чекаме уште една недела, па тогаш зошто да не дозволиме и да се направи извоз, пошто кога се прави извоз од Северна Македонија се зголемува конкурентноста на нашите компании, а со тоа се дава и додадена вредност во делот на креирање на нови работни места, во делот на зголемување на производството и секоја криза може да се користи како можност. Министерот исто така кажа дека за применување на одлуките на владата, на терен се инспекторите на Државниот пазарен инспекторат, а согласно извештајот од минатата недела, веќе се изречени и казни за трговците кои што не ги почитувале одлуките. Некаде 7 супермаркети се казнати по 7000 евра, имајќи го предвид извештајот како Министерство за економија во делот на секторот за внатрешен пазар потпишав писмо каде што побаруваме од страна на инспекторите да го применат и законот за заштита на потрошувачите, каде во членот 31 децидно, точно, такстативно е предвидено дека ако се повторат такви прекршоци, значи инспекторите можат да забранат и вршење на дејност до една година за нечесни практики кои се прават во трговијата, посебно во моменти кога има одлуки на владата, а тие одлуки на владата се донесени директно со консултации на стопанските комори, на трговците на мало и трговците на големо, затоа ние очекуваме и сакам да ја користам приликата да направам повик до сите инспектори, до сите институции, значи да работат на заштита на сите потрошувачи, имајќи ги во предвид сите одлуки на владата, но дополнително на тоа имајќи ги во предвид законските прописи во нашата држава. Како што информираше министерот, акцизата за нафтените деривати ќе се менува согласно тековните промени на светските пазари.